Се случи еден срамен чин на недискриминација и непочитување, што беше изговорено од министерката за финансии. Настан што не е само личен напад врз пратеничката Петровска, туку е напад врз достоинството на сите жени, мајки, работнички, борци за правда и еднаквост во ова општество. Министерката за финансии си дозволи да изрази дискриминаторски став кон пратеничка, деградирајќи ја како личност и негирајќи ја нејзината способност да зборува за животот, трошоците и предизвиците на семејствата во оваа наша држава. Но министерката отиде чекор понатаму, со обидот да наметне поделба меѓу оние што се мајки и оние што, според нејзиното мислење, немаат право да зборуваат за економските проблеми на семејствата. Ако некоја жена не е мајка, тоа не значи дека не може да зборува за економски прашања. Ако некоја жена не е министерка, тоа не значи дека не знае како изгледа реалноста во нашата драга Македонија. Министерке, во оваа држава има илјадници мајки кои знаат многу добро што значи да се преживува од месец во месец. Оваа држава има илјадници жени кои не се мајки, но кои работат напорно, кои ги чувствуваат истите економски последици од вашата, за жал, неспособна политика.